Трудовиот инспекторат да го испита случајот со отпуштените текстилни работнички од Проби Штип, бара Гласно. Со официјална писмена претставка до инспекторатот, Здружението за заштита на текстилните работници посочува на неколку работи кои за нив се спорни и за кои мислење бара од инспекторите. Треба да се утврдат состојбите во Мартекс конфекцијата во Проби Штип, начинот на кој е престанат отказниот рок кој го има добиено работниците и да се констатира неисплатените плати кои што им се должат на самите работници до ден денешен две. Околу 40-тина текстилни работнички од компанијата Мартекс од Проби Штип се без работа од 1 април годинава, но за тоа дознале 10 дена подоцна. Целата работа излегла на виделина откако тие преку протести ги побарале заостанатите плати за февруари и март, кога им било кажано дека тие всушност повеќе не работат во фирмата. Вистинскиот шок следел дури откако во агенцијата им било соопштено дека работните места всушност ги напуштиле сами. На овој начин, тие освен што останале без работа, останале и без правата кои ги следуваат, согласно Законот за работни односи, тврдат од Гласно. А дополнително како ускратување на овие работници е надоместокот од страна на Агенцијата за вработување кој ги следува при отказ, при завршување на работен договор или отказ од деловни причини, работниците ги следува надоместок до наоѓање на следно работно место и во висина од работниот стаж кој го поседуваат работниците, кој што се утврдува дополнително на ова, значи отпремнината која што треба работодавецот да ја обезбеди за работниците, исто така им е ускратена. Вкупно за плати и придонеси, фирмата на работниците им должи околу 8 милиони денари.